68-годишна жена од Радовиш е пронајдена мртва синоќа во нејзиниот дом. Увид на лице место изврши дежурен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Струмица, заедно со увидна екипа на СВР Струмица и ПС Радовиш. Поради постоење основано сомнение за причините на смртта, јавниот обвинител издаде наредба за вршење обдукција на телото на покојната, како и наредби за откривање и утврдување на докази за сторено насилство врз телото на покојната. Истовремено, при увидот се дадени наредби на овластени полициски службеници за обезбедување и подигање на материјални траги од биолошко потекло, фотографирање на лице место и превземање на дејствија заради откривање на сторителот на кривичното дело. Телото на сега починатата било пронајдено вчера во вечерните часови во нејзиниот дом во Радовиш, од страна на нејзина роднина. Едно лице е лишено од слобода и во моментов се сомничи дека е сторител на кривично дело, убиство од користолюбие. Се работи за 26-годишен жител на Радовиш. Надлежниот обвинител од Основното јавно обвинителство Струмица, ценејќи дека се исполнети условите, ќе предложи мерка притвор.